Сите ние во животот барем еднаш сме размислувале на теми за кои луѓето постојано бараат одговори. Оваа потрага е по слободата. Како неизе ја разбираат луѓето од различни општествени профили. Што е слобода? Слобода е најчестиот збор со кој последниве години речиси секојдневно по стотина пати се среќавам. Во буквален превод би означувал избор. Но каков избор? Дали слободата е ослободена од граници? Каква може да биде слободата? Што всушност е слобода? Видена низ призмата на луѓето. Да бидеме во форма во тренинг. Камерата ја стави? Тоа како полетаме од тој врв натаму. Моите први соговорници веќе се подготвуваат да ги искористат првите утрински зраци на сонцето над Шапка. Ова се луѓе за кои сум сосема убеден дека слободата се граничи со екстремност. Нивниот избор е мој предизвик за одговори. Све што правиме во животот сме обврзани, дали работодавец, центар, све сме обврзани во некоја корелација со другите луѓе. Во некои нормативи. Да. Так. А летањето, кога ќе се одвоиме од планина со параглайдер или со ова, све е во наши раце, во наша контрола. Останатиот дел од животот е контролиран од други работи. Ова е комплетна слобода, е летањето и погледот од птичја перспектива. Нагледате на какви седишта сме, ние летаме како птиците. Правото летање, еден пилот ми го призна дека он цел живот бил пилот на линijski авион DC-10 од Белград за Сиднеј и назад. Леташе со мене во тандем и рече цел живот сум летал, али не сум знал дека ова е право летање, ова е права слобода. Кај се чувствувате послободни, на земја или у воздух? Па сега. На почетокот бевме на земја, а сега поише не влече воздухот. Може така да се каже. Во секој случај во воздух кога си има параметри кои не се многу безбедни, на кои треба да внимаваш, кои треба да ги процениш, кои треба да ги совладаш. Но со тренинг, континуиран тренинг, тоа се надминува и тогаш и во воздух се чувствува онаа слобода која претходно сме чувствувале на земја. Само со комплетно почитување на физичките закони, ние фактички го крадеме просторот во воздухот од птиците. Мора да ги почитуваме тие закони максимално. И тогаш и е безбедно и е слободно. Значи слободата не е нешто што сакаш да го правиш како и да сакаш да го правиш, мора сепак да биде во некои одредени лимити на природата. Па тогаш каква е таа слобода ако некој ограничува? Како да ви кажам, кога се лета со параглайдер, да се лета во термика, да се лета подалеку од планина, да не се удри во планината. Кога се лета со ваков спидфлај, Да не се лета пример на вакво време како што е денеска, на планинава дуга 100 км на час. Некои такви параметри мора да се запазат. Значи, тоа се на како да ги наречеме. Прашањето е малку и филозофско, да. Слободата е безгранична, меѓутоа но истинската слобода вела дека е слобода која подразбира без лимити, без граница, право на избор на све. Меѓутоа и во воздухот има граници кои го диктира природата. Мора тоа се физички закони. Физички закони на летање ние ги користиме, имаме таа слобода, таа ширина, таа висина од озгора, но во границите на
дозволеото на нашата опрема. Сега ќе одиме да пробаме вашата слобода малку. Да, Како изгледа? стаза. Како изгледа да ви се биде слободен у воздух? Ајде, Ајде. можеме. Од овој мој разговор дознавам дека слобода е се она што те прави среќен. Кажете ми, опасно ли е горе? И колку време може да се стои у воздух, да се биде условно кажано слободен по вашиот речник горе? Колку време може да се остане слободен во воздухот? Во райдингот помалку. 10-15 минути. Значи ова е јак многу брз, кој што како се залетуваме по планината, тој се полни со воздух и нонстоп се прати. Така да кога ќе достигнеме одредена брзина се одвојуваме од планина. Колку мина во Македонија имаш го брато? Па моментално 5 четворица и еден ученик имаме, што така граби добро. Филозофските дебати за слободата се долги, можеби колку што е долга и историјата на човекот. Сепак, за мојата потрага, ми е важен еден друг аспект на слободата. Филозофијата на луѓето од различни култури, традиции, етнички или верски профили, различните професии. Побарав блиц одговори на едно едноставно прашање. Што е за вас слобода? Демократија. Да немаме проблеми на улица. Како птици неслободни да летаме. Како да ти кажам, слобода е све овде што гледаш. Ние сме слобода. Све е слобода. Тоа што никој не ме притиска да направам нешто што не сакам. Било кај да оди човек, мислам, не се осеќа слободен како што е слободен у својата земја, кај што е роден. Да бидеме среќни, да сме позитивни, да не употребуваме зла реторика, негативни мисли, да се сакаме меѓу нас. Еднаквост, рамноправност, слобода на живење, на движење. Слободно мислење, слободно изразување. Зависно од која точка гледаш. Дали политичка, дали... Слобода на размислување, слобода на движење. Слободно да живеем во Републикава Македонија. Тоа е слобода за мене, друго што е? Да можеш добро да живееш и да можеш да имаш средства за живеење, тоа е слобода, што друго. Слобода да се живее слободно. Да кажеш што сакаш и каде сакаш. Слобода тоа само на книга постои. Во стварност не постои. Моментално сум слободен. Например, после ќе одам на работа, нема да бидам толку слободен. Ке сум во гужва, ке сум напнат, например. Тоа е внатрешно чувство кое што човек го има. Може да биде во затвора да се чувствува слободен. Да се живее во мир. Слобода е кога не се чувствувам пресиран. Па еве си шетам слободно. Пред тоа не смееме да шетаме. Интересни одговори, иако помалку или повеќе очекувани, но доволен мотив да ја продолжам мојата потрага. Велат за секоја професија е важна слободата. Јас избрав 3 професии: економија, книжевност и новинарство. За едно лице да биде економски слободно е многу значајно да може да избира да работи, да може да заработува и да има право и општеството тоа да го овозможува, меѓутоа исто така да биде слободен како ќе ги инвестира и како ќе ги троши своите средства. Најголем број од луѓето вака го сваќаат како отсуство на некои пречки за добивање на нешто или за постигнување на нешто. Значи човек да стане нешто, да биде слободен, да оствари некоја амбиција или па да стекне нешто преку материјални добивки. За мене слобода
не е нешто такво, туку е повеќе внатрешно чувство. Че ако човек има во себе некое чувство на радост, на ведрина, на широчина, во тие моменти тоа е слобода. За мене слободата е право на живење, на мисла, на делување, на работа. Слободата е сепак нема смисла ако не се стави во некој хуман контекст. Значи, ако ние излегуваме на планина кај што има апсолутна или во некоја пустина кај што има апсолутна слобода, значи го губи значењето, вистинското значење. Затоа слободата ја гледам како право на делување, мислење, работа во тој контекст на хумана интеракција. Колку еден човек ќе биде слободен од економски аспект зависи колку е развиено општеството. И истражувањата, меѓутоа и генерално доколку размислуваме за слободата, тие два аспекти се поврзани и едно од друго зависат, па така високо развиените земји имаат висока изразена економска слобода, каде што и стоките и услугите непречено се движат, меѓутоа и лицата имаат можност да се движат од едно на друго работно место. Слободата ја има само кога човек има радост. Знаете на како Платон вика за трите единства, за три единството на добро, на вистина и на она што е убаво. Така и во врска со слободата, слободата би била иста со она што е радост и ведрина, отсуство на незадоволство. Често слободата погрешно се сваќа и како анархија. Значи сепак треба да се води сметка за тоа слободата да биде регулирана на некој начин и да биде ставена во служба на човекот. Твојата слобода завршува таму кај што почнува мојата. Сепак слободата на некој начин е ограничена. Човекот не може да биде целосно слободен. Овде дознавам дека слободата може да има многу посуштински значења од општата дефиниција на избор, бидејќи изборот нели може да биде слободен, но и наметнат. Законите гарантираат една таква слобода на изразување. Уставот го гарантира тоа. Значи секој има право да се изразува на слободен начин, да се информира на слободен начин, значи да информира на слободен начин, да истражува на слободен начин кога сме веќе кај истражувачкото новинарство, да има слободен пристап до информации од јавен карактер. Значи се законски мислам дека се е добро регулирано, но актерите внатре во општеството, во јавниот живот детерминираат до која мера таа слобода која ја гарантира уставот и законите ќе биде реализирана. Македонија е земја таква како што е и луѓето во голема мера во денешно време се робови на екзистенцијата. Мора нешто да работат, да прават, независно дали тоа го сакаат или не, меѓутоа мора од нешто да живеат. И тоа повлекува често кај голем број луѓе, не кај сите, еден вид на клиентелизам кој ги прави неслободни и ги фрустрира, потоа стануваат незадоволни, а незадоволството е обратно од слободата. Не чувствуваат радост затоа што работите се такви. Многу едноставно да споредиме колкава е можноста да ја променувате вашата работна позиција со тек на време. Може тука делумно се и културолошки моменти и начин на размислување за промена на работното место, меѓутоа сепак тие можности во поразвиените земји се многу поголеми. Вие доколку не сте задоволни или едноставно сакате да се реализирате во некоја друга професија, многу поедноставно да може да се движите низ пазарот на труд, па дури и да се движите од една во друга земја. Сега мислам дека е време за една религиска дебата за слободата. Како христијанството, а како исламот ја дефинира слободата? Не може да се стави во некоја дефиниција што значи слобода. Меѓутоа во христијанството сите работи ги гледаме низ личноста на Богочовекот Христос. И на едно место свети апостол Павле во неговите посланија вели: стојте во слободата со која ве ослободи Христос. А што значи ослободување, што значи слобода? Секој човек кој што стапнува прво на
она поле што значи очистување на своето срце од страстите, значи тој веќе чекори на патот кон слободата. И тие се страстите се оние пранги на кои што им робуваме и од кои што не можеме да бидеме ослободени ако не се бориме, односно ако не ги преобразиме. Така да само преку очистување на срцето од страстите можеме да дојдеме до вистинската слобода. Што е слобода за исламот? Слободата со исламот е принцип кој што Бог човекот го створил и го наречил како наместник во земјата. Од кога што е наместник на земјата, фактички он е веќе слободен од сите тие предрасуди нивни, човечки предрасуди, што е битно за исламот, човекот да биде слободен во секоја намера, во секоја мисла, во секоја идеја, во духовна смисла да биде слободен, пошто и Муамед, посланикот Муамед, кога дојде во Меке, со истата намера дојде да го ослободи народот од тие чувства или тие предрасуди што владеа во таа земја, и потоа со слободата на умот, со слободата на духот, со слободата на мислењето, фактички се предвидувало дека ова е некоја добра намера и дека ова е добар чин за општо човечанството, пошто со слободата може да се добива и духовната страна, може да се владува и духовната страна и може да се владува и материјалната страна. Дали во Куранот се споменува терминот слобода или некаква дефиниција за тоа? Во Куранот дефиниција нема. Правна дефиниција нема. Само Куранот од почеток, како што рекоме, до крај, само за слободата на човекот од предрасудите. И гласоговорник Муамед, да кажеме, посланикот Муамед, тука му беше и намерата и целот да го ослободи од лошото човекот. Лошото се рачуна материјалното лошо што се правил меѓу граѓаните во таа земја, лошото, духовната страна што не е некаков страст во слободата на човекот, него да биде равноправен, мирен и слободен во сите таа. Тој воопшто тука Куранот во таа смисла и изборува за слободата. Библијата спомнува ли некоја дефиниција за слобода и има ли термини слобода? Самото Христово воскресение го содржи најпотполно терминот слобода. Значи ослободување од гревот, од смртта и од ѓаволот. Значи тоа е најголемата слобода која што му е дарувана на човекот. Значи победа над гревот, победа над смртта, победа над ѓаволот. Поголема слобода од таа нема. Бидејќи сега светот обично бара дефиниции за слободата. Меѓутоа денеска во современите јазици нема поосквернат зборот слобода од зборот љубов. Значи сите тие го дефинираат нели согласно идеите кои што ги имаат во овој свет, без да бидат посветени на она што значи вистинска слобода на човекот. Односно да биде ослободен од гревот, да не биде способен да чини зло. Предизвик за мојот разговор ми беше и моментот што најчесто го заговараат либералните филозофи, за кои религијата во основа се коси со слободата. Токму затоа ги прашав, дали догмата и слободата можат да одат заедно. Догматските учења не ја ограничуваат слободата. Значи догматските учења се само еден педагог кој што не канализира, например, како да ја осознаеме нашата вера. Значи како да практикуваме нашата вера. Меѓутоа догмата не е сама цел. Значи до слободата. Слободата, како што и претходно спомнав, значи е момент кога ќе го очистиме нашето срце од страстите и кога ќе нашиот ум ќе го просветлиме. Тогаш ќе можеме да стапнеме во слободата која што значи обожение, односно во се да бидеш сличен на Христос. Да постапуваш како он што постапувал, да мислиш како он што мислел, да ги имаш истите чувства како што вели еден старец од 20 век.
Значи, тоа е начинот на кој што човекот се ослободува и догмата не му представува никаков проблем, бидејќи догмата не зборува за нешто што би ограничувало твојата слобода. И самиот свети апостол Павле вели, се ми е позволено, значи се ми е слободно да правам, ама не ми е се од полза. Догмата во исламот зборува фактички само за тие молитвите што се издадени или што се издадени од страна на Бога, како да се молиме, како да го практикуваме молитвата и како да бидеме слободни во молитвите. Филозофијата и догмата имат различити овои појмови, затоа што филозофијата зборува за нешто за општо човечество, а догмата зборува за духовната страна на човекот или savладување на духовната страна на човек. Веројатно овде никого не го ограничува да има своја слобода, никога не го спречи да има своја слобода во нивните намери, а филозофијата има тоа. Посебно либералната филозофија и све поставено како по нивни ciljevi, по нивни намери и така. Дали можеби суштината на зборот слобода се крие зад овие порти? Во мојата потрага посакав да дознаам како луѓето на кои де факто физички им е ограничено правото на слободно движење поради издржување казна затвор, ја сваќаат слободата. Нормално, некако надвор, но се снаоѓаме со помош на чуварите, со помош на заповедниците да ни овозможат еден колку може нормален живот овдека, за да може да издржиме казната. Ако знаеш дека си сгрешил, дека треба да одлежиш тоа што треба да го одлежиш, ти гледаш нормално. Точно да, слободата е скратена, фали, нема цена, но свесно знаеш дека треба да го издржиш оној дел кој што треба да го одлежиш, тоа е тоа. Јас работам книжиран сум, така малце имам повеќе привилегии. Инаку во сите сегменти си слободен, немаш ништо, не ти е ништо скратено. Нормално се во границите на нормалата што ги дозволува затворот. Ван тоа не сите сакаме повеќе, но затоа се вика и затвор, нели? Мојот соговорник во казнено-поправниот дом Идризово е неколку години. Според одредената казна, овде ќе остане уште подолг период. Различно, доста различно. Надвор е друго, веќе имаш движење, имаш слобода на све, овдека имаш некоја слобода дали на движење, ама што ете не ти представува да ти биде проблем на психа или на такви работи, значи има разлика, различно. Со оглед на висина на казната, со тоа што изгубив некои мои блиски луѓе во фамилијата, веќе малци подруго се гледаат на тие работи. Што никој кога си бил надвор не очекуваш дека нешто ќе се деси, но се некоја божја работа, така да сега веќе малце подруго се гледам на тие работи, на слободата. Па види, овој психата е човекова многу јака, зависи како ќе ја усмериш. Ако попуштиш, ќе изгубиш битката. Треба да си малце стварно појак на психа, за да можеш да издржиш, неко не е ништо тешко. Комуникацијата е многу битна, за да одржиш некое темпо. Затоа што колку ти да не ќеш да си нормален, може доке 3, 4, 5 години, ајде ќе држиш после самиот памет, фрикови си има, нели?
се зимаат овие зидови данокот. Мирот нема цена. А фали. Исто како слободата, да. Ова моја потрага ми отвори многу нови хоризонти за слободата. Сепак, јас посакав во еден збор моите соговорници да ми дефинираат што ги потсеќа на слобода. Слободата е дар од Бога. Тоа е дар Божи за човекот и слобода, најголемата слобода за мене е да љубиш без да бараш да бидеш љубен. Не би можела да кажам со еден збор, меѓутоа може би погенерално квалитет на живот. Меѓутоа, сепак од аспект на слобода, доколку ги задоволиме оние два основни критериуми на можност и на право, може би повеќе е дефиниција од аспект на можност за квалитетен живот. Отсутство на страв, речеме. Човекот кога стравува од нешто не е слободен. Кога не стравува, значи има слобода. Значи јас би го поврзал поимот слобода со страва. Радост. Слобода и радост за мене се истата работа. Најслободни се малите деца на возраст од 2 до 5 години, кои немаат незадоволство, немаат грижи, немаат амбиции да станат нешто или да бидат нешто и во таа смисла се слободни. На поголеми возрасти, кога човек влегува во машината веќе, образовна, мора да работи, да заработува, да учи, тогаш може да е слободен само на моменти. А во тие години слободата му е начин на живот. Широк поим слобода на дугот за мене е лед во висина и поглед од згора. Тоа е слобода. Слобода е барање, откривање на таа четврта димензија, која јас ја барам преку летање на спидрайд, параглайдинг. Дека нема цена, дека не се плаќа за ниедни пари. Тоа е еден збор, со еден збор, нема цена. Слободата е се она што ве прави личност. Слободата е заедничка вредност за која нема компромиси. Останете на истата страна. Се гледаме следната недела.